Повеќе членки на мрежата за медиумска писменост уште еднаш ги издружија своето знаење, искуство и капацитети да организираат серија настави со кои што веруваме ќе придонесеме кон завекнување на дебатата за различните аспекти на медиумската писменост во македонското општество. Затоа, мотото на деновите на медиумска писменост 2020 година гласи секоја вест на тест, а настаните се реализираат во Скопје, Ликово, Кавадарци и Виница, но всушност се достапни секаде и од секаде. Имено следејќи го примерот на глобалната медала и ние сите настави ги организираме онлайн. Медиумската писменост е само парче од новата концепција за основно образование. Таа треба да почне да се имплементира 21-22 учебна година, нема да се оди сукцесивно во основно, како ќе се оди промена на наставна програма, план и материјали од првото до 9 одделение. И сите ќе треба да се реорганизираат како училиште. Амбициозна агенда, ама мислам дека тоа може да се постигне. Тука ќе бидат воведени сите нови елементи, не мислам дека треба да биде посебен предмет. Во тоа сум убедена, потребни се помалку предмети, повеќе содржина во предметите, а не повеќе предмети, затоа што нашите деца не учат да мислат, не учат да критички да расудуваат и сето тоа треба да се воведе во сите предмети. Така главно ќе бидат организирани околу 5 поглавја, другите ќе бидат изборни дополнителни теми кои што ќе бидат директно врзувани со подрачјата кои што ќе ги учат од 1 до 9 и тука ќе ја воведеме. Ќе има обуки кои што ќе бидат задолжителни за примена на новата наставна содржина и тука медиумската писменост како и другите работи кои што ги воведуваме како сексуално образование, како животна средина ќе треба да влезат во тие стандардни обуки за почеток на 2021-2022 година. Се надевам и верувам дека во наредниот период конечно ќе успееме да го започнеме процесот на системско градење капацитети во рамки на нашиот образовен систем преку обука на наставниците, создавање наставни материјали, промени во наставната програма и во образовните политики на државата со цел интеграција на медиумската писменост во основното и во средното образование, но и во градинките и високообразовните институции. При тоа, водејќи се од начелото дека воведувањето медиумска писменост не значи воведување нов предмет во наставните програми, туку користење на медиумската писменост како пристап, односно како начин на учење на сите предмети. Компонентата на медиумската писменост во оваа втора фаза имаме посебен фокус на две земји. Тоа се Босна и Херцеговина и Албанија. И планираме да воведеме пробен проект за медиумска писменост во основно училиште. Одбравме 30 училишта во секоја земја, значи вкупно 60 училишта. За Северна Македонија и Црна Гора планираме да извршиме серија национални консултанти со ученителите и владите за да ставиме акцент на стратешкиот пристап.